Ние веќе 10 години сме во секторот кој се занимава со мониторинг на изборните процеси. Секогаш сме се обидувале да имаме комплементарни активности на сите останати институции и организации, да нема преклопување или судири. Таму каде што сме учествувале од позиција на Организација за човекови права и слободи. Односно, наша главна задача е да го заштитиме правото на глас. За жал, правото на глас е повредено со лошиот квалитет на работата на Државната изборна комисија во изминатите години. Да се надеваме дека новиот состав на Државната изборна комисија во дадените околности кои воопшто не им одат во прилог, ќе успеат барем приближно да ги постигнат стандардите кои се пропишани со меѓународни закони и стандарди, меѓутоа и со уставот и законите во Македонија. Сметам дека нема многу простор за поправки на она што беше последица од политизација, жестока политизација, меѓутоа нема времени за поправки од последиците, од мрзата и од ароганцијата и индолентноста на дел од институциите во државата. Сметам дека Државната изборна комисија како највисоко тело кое се занимава со изборните процеси нема многу услови да ја проведе својата функција и поради тоа што нема доволно добра координација меѓу институциите. Во Државната изборна комисија се пожалија дека нема добра соработка со Министерството за внатрешни работи. Додека во Министерството за внатрешни работи пак имаме една друга ситуација во која тамошните инстанции се жалат на други недостатоци во други институции или во делови од институции. Тоа префрлање на топката на одговорноста меѓу институциите најдиректно го чувствуваат граѓанките и граѓаните. Па затоа имате и враќање на фантомите, на десетици илјади фантоми, имате нервози во кои луѓето се охрабрени прво да помогнат во некој процес, а потоа, откако ќе се осмелат да се јават некаде, за да побараат решение на некаков проблем кој се однесува на избирачкиот список, например, тие се соочуваат со лавиринтот на една тромава, една прилично заостаната старомодна администрација која не знае или не сака да знае како да ги реши проблемите на граѓанките и граѓаните. Ние се разбира дека ќе бидеме тука да се обидеме да и помогнеме и на Државната изборна комисија, и на Обштинските изборни комисии, за кои сметам дека се недоволно обучени, дел од нив се уште страдаат од сериозна политизација. Ќе се обидеме да помогнеме со сугестии, меѓутоа и со препораки, но и критики за тоа како се спроведува целиот процес. Повторно ќе кажам, цивил е тука да помогне на институциите и се надеваме дека ќе наидеме на добар одзив кај нив и дека ќе разберат дека нашата функција не е да ги нападнеме, не затоа што не ги сакаме или ги мразиме, ние немаме никакви емоции во поглед на институциите. Се разбира освен кога сме навистина револтирани како луѓе, како човечки битија. Меѓутоа, наша функција како невладина организација е да наблюдуваме, да укажеме и се разбира да побараме во име на граѓанките и граѓаните тие да бидат центарот на процесите, а не институциите или функционерите да бидат центар на процесите. Затоа што институциите се хранат од парите на граѓанките и граѓаните и тоа мора да го помнат и да го имаат на ум секоја минута од своето работно време. Бидејќи граѓанките и граѓаните се тука да ги искористат своите права и слободи, а институциите се тие што треба да им го овозможат тоа во максимална форма.